Биохумусот е преработено арско ѓубре од страна на калифорнијски црви. Како природно и органско ѓубриво е најквалитетното кое постои на планетава за земјоделското производство. Во последно време, со растот на органското производство, ова ѓубре е доста барано и има стабилна откупна цена, поради што нуди шанса за добар агробизнис. Предлогот на веќе искусните во ова производство е да се почне со една леа од 16 квадратни метри, во која има 8 легла. Калифорнијските црви многу бргу се размножуваат. Во едно легло, кое е на површина од 2 квадратни метри, има 30.000 полно зрели црви, 30.000 млади црви и 30.000 јајца. За период од 3 месеци, овој број е двојно поголем и тогаш половина од црвите се преместуваат во нова леа и на тој начин расте фармата постојано. Постепено во текот на производството, за 4 до 5 години, црвите ќе се намножат и ќе наполнат 15 леи со 120 легла, со што би се оформила една стабилна и доходовна мини фарма. Но да одиме со ред. За да почнете производство на биохумус, потребни ви се неколку основни предуслови. Тој што сака да се занимава со одгледување на црви, треба да има плац најмалце 1500 квадратни метра, да е заграден, да има вода. И нормално во близина да има стајско ѓубре, арско. Бидејќи ако нема арско ѓубре во близина, превозот ќе биде многу скап. Одалат ќе ви требаат две колички, две вили, лопата, гребло и црево за поливање. Пред да ги донесете леглата црви, треба да обезбедите арско ѓубре и да ви биде подготвена првата леа каде што почнува вашето ново производство. Една леа, најпрактично е да биде со димензии 2 метра ширина, 8 метри должина и 40 сантиметри висина. Дното на леата прво се прави од бетонска плоча со дебелина од околу 5 сантиметри, без арматура внатре, но земјата врз која ќе се бетонира треба да биде добро набиена за да не пука плочата. Многу важно, бетонската плоча да се направи така што ќе има блага косина по целата должина и по целата ширина, за да не лежи вода на дното од леата, туку да се отседува. Добар совет е додека се бетонира на местата каде што ќе бидат подпирачите, да се стави жица во бетонот, која подоцна ќе се искористи, за со неа да се прицврстат вертикалните арматури кои ги држат даските. Овие арматури се со дебелина 16 мм и должина 75 см. Убаво се набиваат во земјата околу 35 см за да го држат притисокот на страните без проблем во текот на целата година, кога во леата ќе има и по 5 тона ѓубре. Кога ќе се исуши дното, се прават страните од даски. Од досегашното искуство, најевтино и најпрактично е од страните да се стават даски. Паралелно, додека трае изработката на дното на леата, се подготвуваат и даските, кои треба да се премачкаат со прегорено моторно масло за да траат подолго. Ние работиме со даски. Други луѓе пробувале да бетонираат. Трети пробуваат со цигли, па со бетонски блокови. Цигли, блокови, кога се рани леата, се кршат, паѓаат. Ако се избетонира, се прави како базен, водата не може да искочи и тоа ѓубре што ќе остане, значи, ко се рани, ќе биде во вода и никогаш не може, може 5 години да седи, тоа не може да скапе црвите, не и да таму не може да го преработат. А даскиве се најпогодни, вака направени даските траат чак и до 10 години. На крајот се поставува најлон кој треба да ги покрие даските. Најлонот треба да е широк 70 или 80 сантиметри. Се приковува на работ на даската со мали шајчиња, така што ќе ја покрива целата висина на даските и ќе покрива 20 до 30 сантиметри од бетонското дно. На крајот треба да ви остане средината од леата слободна, за оттука да се отседува вишокот вода. Преку целата леа, пред да се донесат црвите со ѓубривото, се расфрлаат парчиња од картон. Кога ќе набавиме ѓубре, леата е спремна, ставаме еден слој картон, ситно го сецкаме, го прскаме со вода и ставаме едно десетина сантима од спремното шталско ѓубре. Во тоа ги нанесуваме тие 8 легла. Картонот служи како тампон. Ако има превише вода, ако врне, ќе ја упие влагата,
Ако е суво, црвите ќе бегаат, картонот е влажен, ќе избегаат од тука, така да преживуваат и таму најповеќе се множат. Еден корисен трик. Кога ќе завршите лејата, не прицврствувајте ја последната страна од кај пристапниот пат, за од тука со количка полесно да го донесете првиот слој од 10 сантиметри ѓубриво заедно со леглата црви. Кога ќе се нанесат црвите, треба да се испрскаат, значи ситно како дош, не превише, не премалце, значи се фаќа тоа ѓубре, можете со ракавица една да се фати, да се стисне 3-4 капки ако се исцеда, значи тоа е доволно, да не биде многу течно, да не тече вода. На фармата со црви веќе треба да имате обезбедено и арско ѓубре. Ѓубрето мора да е одстојано една година, да нема жолта боја, да нема мирис и да нема мушички кога ќе се преврти со вила. Првото хранење на црвите, односно првото ставање на арско ѓубре, треба да биде по еден месец, период кој што им треба на почетокот за да го воспостават своето живеалиште. Штом ќе се наполни лејата со црви, врз леглото се ставаат картони преку целата површина, од крај до крај. Картоните во зима држат топлина, а во лето го спречуваат испарувањето, но најважно е што штитат од птици и од УВ зраците кои им пречат на црвите. Летно време ни се откриени леите, зимно време ставаме со 10 карматура, правиме мали пластењаци. Значи кога е сончево време, во тој пластењак е негде 40-50 степени температура на воздухот, а температура на ѓубрето кај што се црвите, живеалиштето на црвите е негде 20 степени, не сумерал, меѓутоа гледаме дека зимно време има ненормално многу млади црви. Чим има многу млади црви, значи температурата им е околу 20 степени. Така да имаме кај нас вака покриени цела година работа црвите. Иначе зимно време се во летаргија, значи не работат ништо ако не се покријат вака. И горниот слој смрзнува, не може да работи. Кај нас никад не смрзнува, значи цела година работат црвите, така да може и 3 и 4 генерации да дадат за една година. По првиот месец пауза, црвите веќе го направиле своето живеалиште и следните хранења се на секој 10 до 15 дена. Најдобро се гледа по површината кога е време за следно хранење. Можеме да видиме кога го изеле, значи кога ќе го нараниме леглото, така се вика, кога ќе ставиме нов слој на арско ѓубре, он е грутки. После 7-8-10 дена веќе горниот слој е израмнет и се гледа слама. Чим видиме дека израмнет горниот слој, ставаме нов слој. И тој процес трае година дена. Ваквите ставања на нов слој од 5 сантиметри храна, односно арско ѓубре во една леја, траат цела една година. Тогаш лејата ќе се наполни догоре и потребно е да се извадат црвите во нова леја, за да остане само биохумусот. По година дена, значи, ќе се напуни лејата, даските 4 сантима догоре, чекаме едно месец дена, не ги раниме, добро да огладнат црвите, ставаме едно 7-8 сантима, се е малце подебел слој арско ѓубре, тој може да биде и малце потазе. 90% од црвите ќе влезат бидејќи се гладни во горниот слој. По пауза од 20 дена, оваа постапка се повторува уште еднаш за целосно да се соберат сите црви од леглото. Од една леја, за период од една година, треба да добиете околу 5 тона биохумус. Од лејата се вади, се ситни со вила 3 до 5 дена и потоа треба добро да се исуши. За сушење, најпогодно е во дворот да се направи еден пластеник, во кој за 10 дена се суши ѓубрето со повремени мешања. На крајот се просејува низ сито од 4 мм и ѓубривото е подготвено за пласман за кој веќе нема проблеми, туку напротив, сега се бараат повеќе количини. Инвестицијата за изработка на една леја е 150 евра. Во тоа се пресметани бетонот, даските, арматурата и работната рака. За да се наполни, потребно ви е еднократна инвестиција од 1200 евра за набавка на 8 легла црви. Другите инвестиции, распоредени по години, изгледаат вака. За изградба на 3 леи, првата година ќе ви требаат 450 евра. Втората година, инвестицијата е 1200 евра, бидејќи се градат 5 леи постепено,
а во третата и четвртата година има уште по 450 евра трошок, но со трошок од околу 2500 евра завршувате со инвестициите во леј. Од другите позначени трошоци е и набавката на арско ѓубре. Како ќе расте фармата, така растат и потребите за ѓубре, кое во четвртата и во следните години ќе достигне по 60 тони годишно, за што се потребни по 2400 евра годишно со присметан превоз до фармата. Со растот на фармата ќе расте и приходната страна од продажбата на биохумусот. Еден тон во најлош случај се продава за 250 евра. Првата година од првата леја ќе имате најмалку 4 тони за продажба. Во наредните години, производството на хумус ќе расте за во четвртата и во следните години да се стабилизира на 60 до 70 тони годишно, што се 15 до 17 000 евра годишен прилив. Кога ќе се одбијат трошоците за работници и набавка на арско ѓубре, треба да ви останат најмалку 12 до 15 000 евра годишно. Дополнителни приходи фармата има и со продажба на легла црви во текот на наредните години. Овој бизнис особено е значаен за сточарите кои имаат десетина крави кои ѓубрето го имаат бесплатно, со што заработката е уште поголема. За ваква мини фарма се потребни најмалку двајца вработени за производство преку целата година.